Го видели како рипна? Да, ама не рипна, го фати. Не рипна, бе, го фати, бе, го. Гуги, еве го, Гуги! О, Гуги! Никад не си знал да одобереш место! Да? Па нема! Ја и ти увек војуваме. Ај, добре. Дај чуварка, еј. Кај ти е чуварката? Нема, нема. Толку.